Осокова полека, но сигурно се навикнува на нивото на игра кое го игра второто по квалитет фудбалско натпреварување во државата и фаќа чекор со екипите кои ја сочинуваат втората половина од табелата. Осоговци во саботата одиграа фуриозни 50-тина минути во кои постигнаа три гола и ја најавија победата против староседелецот во втората лига Кожув. Сепак, во тој налет, како да подзаборавија на својот гол, па во третата третина од натпреварот мораа да стравуваат за конечниот исход. За среќа, младиот состав одигра одговорно и успеа да ги освои трите бода, големи како планина. Еве ги резултатите од 10-тото коло. Осогово Кожув 3:2, Охрид Пелистер 1:3, Беса Ресими 2:0, Тетак Скопје 2:0, Башкими Вардар 1:1, Победа Караорман 1:2, Беласица Детонит Плачковица 0:0 и Новаци Каменица Саса 1:0. Во наредното 11-то коло Осогово му гостува на Караорман во Струга.